Моделот Елена Ѓорговска неодамна ја сретнавме на еден престижен настан, каде што блескаше со својот елегантен изглед и харизма. Не ја испуштивме приликата да поразговараме со неа за нејзините екзотични патувања во текот на летото, но и за професионалните планови кои ја очекуваат во наредниот период. Елена сподели дека летото ѝ било исполнето со авантури и нови дестинации, кои ја инспирираат и во личниот и во професионалниот живот. Секако, ја прашавме и за нејзината кариера, која во последните години бележи константен раст. Таа истакна дека вложува многу труд, дисциплина и посветеност, за да го одржи статусот што го има во модниот свет. Нашето видео со изјавата „10 е, ама вози Пунто“ стана вистински вирален хит и предизвика бројни реакции кај јавноста, од позитивни до негативни. Ѓорговска искрено ни призна дека воопшто не дозволува таквите коментари да влијаат врз неа. „Не се занимавам со туѓите коментари, затоа сум тука каде што сум“, нагласи таа.